Почитувани гледачи на OTV.mk, се наоѓаме во центарот на Прилеп. Од овој месец пензионерите добиваат покачување 2500 денари. Денес ќе ги прашаме дали тие се задоволни со ова покачување и дали може достоинствено да се живее со оваа пензија. Супер е. Па деца, се што ќе да, добре дојде. Што може да видиш? И да не си, и да си, толку е. Тоа е, законот е таков. Добро е, секое поткревање е интересно, нормално. Социјална пензија земам 7-8 илјади. А таа, а не Дали имавте покачување вие? Не ја крева, не се. Не? Не ја крева. Ни покрева со стаж, а ова не ја крева социјална. 8400 е таа. Сега таа е девет со струјата што беше, сега ќе скинат друга месец таа, останува 8400. Тоа, ама не е покачување, а за неа никој не зборува, ни луѓе зборуваа, ни се спомиња нешто, ништо, само за овие. Во 15, 17 дојде, толку се. Па добро. Нормално, за мене е се нормално. Добро, јас сум сам пензионер, дома четворица. И така, сега, толку како можеме, така ќе издржуваме. Не. Ние сме со ниска пензија, не можеме да живееме со пензијата. Зависи колку земаш. Некој зема 100 илјади, некој зема 200 илјади. Со просечната пензија, дали е доволно за живот? Просечната, колку рекоа, 19 и нешто била просечната. Така рекоа, не знам. На телевизија. Најниската да не е толку, не знам. Е, па, не сум во тек и затоа. Не, најниската, да, најниската, 19. А имам многу стаж и висока пензија и затоа не коментирам. Не знам. Супер, можело, не можело, тоа е. Нема кај да се. Тоа е. Толку е. Нема некој пари, некој фазла да може да ти даде и ова. Тоа е. Е, сега може да не е правилно што еве ова функционериве што се од синдикатот, не знам, од ова, пратенициве што има толку високи, огромни плати си према пензииве, тоа е чудно. Зависи кој Средно како, мизерно. Зависи кој како ќе штедиш. По 10 илјади да им дадат, тоа многу треба голема филозофија. Уште по 10 мора. Уште по 10, да. Малку тие зема послободно. Добро, ја мислам дека Која телевизија? Ние сме со малце повисока пензија и можеме убаво да живееме. Ние земаме околу 500 евра во наши пари и мислам дека можеме онака средно убаво да живееме, како да речеме. Мислам дека е добро. Четворица тука сме. Некако. Е, нема сега вака за луксус, ова децава ми дава. Така. Според вас, колку би било доволно да биде пензијата за да имате? 25 илјади и горе, секој средна зема, некако тоа е си реално. Реално, си е, да може да преживее човек. Не бара некој ни 30, ни 50, 25 илјади доволно е. Да биде. Ако му се дај така. Абе, јас сам сум уште 2-3 илјади, има доста се. 12. 11, доста. А со осум, што ќе праиш со осум? Колку би требало? Би требало малце да е околу 500 евра, најмалата. Негде испод 800 евра не би требало да биде за четворочлено семејство и до 1000. Е, тоа е тоа.